večer je od mene. Почитувани професори, драги средношколци, ете, председателот на Филозофското друштво на Македонија Лјупчо Митковски, да поздрави на почетокот на нашата вечерашна средба. А сега дозволете ми, од името на Институтот за филозофија и од моје лично име, наискрено да ви се заблагодарам за вашето присуство вечера и за вашето учество во средношколската библиотека, една од суштествените активности во рамки на Филозофскиот филмски фестивал, односно на неговата едукативна програма. Како што видовте филмот што нашиот тим го одбра како инспирација за вашата рефлексија во рамки на годишното издание на Филозофскиот филмски фестивал, е еден филмски класик, прочениот филм 12 гревни луѓе на Сидни Ламет од 1937 година, кој што обединува една исклучително квалитетна екипа на глумци, предводена од брилијантниот Хенри Фонда, кој е исто така и копродуцент на филмот. Инаку, овој филм котира исклучително високо на листите на 100 најдобри филмани или направени во светската историја, а во својот жанр, жанрот на филмовите, така наречени драми од судницата, тој е на самиот врв од Американскиот филмски институт, е рангиран на второ место веднаш после филмот да се убие екранизацијата на прочениот роман да се убие Погибната птица. Во таа смисла се надевам дека ви се допадна и дека и низ вашите текстови и низ вашите рефлексии за нив некои од квалитетите на овој филм ќе дојдат до посебен израз. Инако, како што видовте од самиот филм, кај него постои еден контраст, впечатлив контраст, од една страна меѓу едноставноста на сценографијата, бидејќи гледате, рече си, најголемиот дел од действието се одвива во една соба, во собата каде што заседава поротата. Меѓутоа, наспроти таа визуелна едноставност и прецизност, тој се одликува со голема естетска и филозофска комплексност. Значи, можеме да кажеме дека таа судница во која што атмосферата и буквално и метафорично се вжештува постојано, значи доаѓа до точка на усвитување, функционира како еден вид интелектуална лупа. Значи таа е средиште на големата судска драма, во која што, како што видовте, животот на едно 18-годишно момче виси на конец и неговата судбина е буквално во рацете, односно во умовите на породниците кои што одлучуваат за да тоа дали постои основа сомнеш или не во поглед на неговата вина. Меѓутоа, се чини дека зад или како фон на таа судска драма, цело време во филмот се одигрува или се отсликува и една многу поголема и поширока, би се рекло, да кажам, метафизичко-антрополошка драма. Затоа што судницата, односно собата каде што заседава жирито, е всушност слика на целокупната, да кажам, драма на човечката обштествена екзистенција, во која што наспроти сите разлики, кои што понекогаш на вистина изгледаат непомирливи меѓу нас луѓето, ние сме екзистенцијално принудени, нели, да одлучуваме заедно, да действуваме заедно, да ги решаваме тие конфликти и разлики во светлината на темелните вредности на нашиот обштествен живот, меѓу кои животот, слободата и правдата заземаат секако клучно место. И сега, поради неговите и естетски, и, да кажам, теориски квалитети, овој филм може да се разгледува и да се анализира од повеќе аспекти. Така што во вашиот приот кон него вие може наистина да зафатите многу различни перспективи. Може да се проучува од социјална, мислам, од аспект на социологија, психологија, особено социјална психологија, теорија на комуникација, теорија на градење, консенсус и одлучување, но со оглед на тоа дека ние го лоцираме во филм во рамки на Филозофскиот филмски фестивал, секако дека идејата на нашиот тим беше при формулирањето на оваа темата за вашиот филмософски есеј да се фокусираме на филозофски релевантните аспекти на филмот и затоа предлагаме таа тема да гласи правдата, гревот и предрасудите, како да се суди непристрасно. Овој прв концепт на правдата, како темелен, како фундаментален за целиот филм, можете да го вучите уште во првиот кадар. Значи, он прочуен кадар, каде што камерата, одејќи од остола нагоре, најпрво ја следи физичката импресивност на столбовите на палатата на правдата и полека-полека доаѓа до горниот дел, каде што може да се прочита
оној надпис на врвот на зградата, дека делењето на працата е најцврстиот столб на општеството. Значи, од физичките одиме кон духовните столбови и на тој начин тоа е една, да кажам, асоциација, реков меѓу другите што може да ја побуди, за, да кажам, филозофски ориентираниот ум на оние теории за правдата и праведноста кои што уште од античката филозофија, те првенствено кај Платон и Аристотел, се развиваат, каде што ја посочуваат улогата на правдата и праведноста како вистински столб на заедницата, како што вели Платон, или тој ја прави она аналогија меѓу здравјето на телото и праведноста на државата. Оно што е здравјето за телото е праведноста за заедницата, кое што се состои во низиното хармонично функционирање на сите сегменти во функција на заедничкото добро. Во таа смисла, една од пораките на филмот кој што на неколку пати се варира, е дека квалитетниот и функционален правен систем е предуслов за квалитетен живот на заедница. Меѓутоа, од друга страна, како што можете да видите во филмот, наспроти таа идеја, цело време се провлекува и една сугестија дека, за жал, остварувањето на оваа цел на заедничкото добро низ оптималното функционирање на правдата и правниот систем се соочува со голем број пречки, од кои што најголемата може да ја видите дури сугерирани во насловот на филмот, значи 12-те гневни луѓе. Односно, во самата конституција на човечката природа, која што е под големо влијание на страстите, на ограничеността, на себичноста, на некритичкото врзување за собствените гледишта. Невозможноста да се види и искрено да се почувствува туѓата перспектива, и токму овие, да кажам, одлики многу јасно се рефлектирани во размислувањето и действувањето барем на некои од породниците, при што особено е впечатливо прикажана деструктивната страна на нивната агресивност со која што се борат, да кажам, со која што ги застапуваат своите гледишта и која што оди до таму што ете се подготвени и да го поништат буквално и физички туѓото постоење. Меѓутоа, во таа смисла, освен таа, да кажам, тој тип слабост на човековата природа, ако внимателно се анализира овој филм, ќе може да се види дека, освен таа етичка димензија поврзана со концептот на праведноста и судењето, имаме и една друга, што би ја нарекле епистемолошка димензија. Именно, слабоста на човековата или тие, да кажам, проблематични точки во човековата природа се посочени и во начинот на кој што се реконструира целиот случај во судницата, во дискусијата на породниците, каде што можеме да видиме цел еден репертуар на потенцијални нели склоности кон заблуди и предрасуди што го отежнуваат формирањето на судот и го невозможуваат непристрасното судење. Слабоста на сеќавањето, да кажам, несигурноста на сведоштвото на сетилата, понатаму тој непостоен фокус на вниманието, некористењето, немобилизирањето на рационалните капацитети за адекватно да се проценат сите сведоштва. Значи, сите овие одлики, кои што всушност ја прават динамиката на предомислувањето и постепеното преовладување на малцинскиот суд на единствениот породник што на почетокот се спротиставува, покажуваат всушност колку е комплексна целата ова, колку е комплексен целиот овој процес на судење и укажуваат дека не само што овој филм може да не поучи на многу значени поенти поврзани со самите некои од основните принципи на функционирањето на правниот систем, на пример дека товарот на докажувањето секогаш лежи врз обвинението, дека обвинението може да се одбие врз основа на недостаток на докази што не имплицира автоматски дека делото не е де факто извршено и така натаму. Но она што е особено филозофски интересно е фактот што поради тоа што судењето се одвива, значи фокусот на судењето е врз породата, значи луѓе кои што не се професионалци, да кажам, во професијата, не, сакам да кажам, не се професионални судии, со тоа филмот укажува на една многу поширока епистемолошка поента, дека поимот на донесување суд не се врзува само за правниот контекст, туку дека е тоа еден дел од
Во нашата секојдневна активност, сватаме таа поширока епистемолошка смисла, и дека процесите врз основа на кои ние ги формираме своите верувања, апсолутно влијаат врз начинот на кој што ние действуваме, и дека на тој начин последиците од нашето действување, од нашата, да кажам, подложност на страстите, стереотипите, предрасудите, за кои што видовме многу брутални примери во самиот овој филм, навистина оставаат сериозни траги во нашиот социјален живот и го дефинираат животот на заедницата. И во таа смисла, прашањето што овој филм ги отвара во тој поширок контекст, значи не само на судењето во на породата за овој конкретен случај, се многу релевантни за сите оние процеси во кои што ние ете мораме секојдневно да ги менеджираме разликите со луѓето околу нас, да градиме консензус, така да се обидуваме дури и наведуме предпоставките разлики некако да ги приближиме токму во функцијата на остварувањето на овие цели на заедничкиот живот. И оттаму ми се чини дека завршувајќи ја оваа така кратка иницијална рефлексија на филмот, мислам дека една од најмокните поенти е онаа поента околу одговорноста, која што ја имигрантот, нели, родникот со имигрантско потекло ја нагласува, во смисла на тоа дека начинот на кој што ние расудуваме во секојдневните ситуации, во сите оние интеракции со другите луѓе, во вршењето на своите обштествени должности од мал, среден и од највисок ранг, е исклучително важна вредност, и дека ако не можеме да ги отстраниме конститутивно овие слабости на нашата човечка природа, можеме барем да се потрудиме што е можно повеќе да ги така да ги подобриме, да кажам, и да ги оптимизираме со свесен напор и со искрена посветеност нашите механизми на расудување и действување во социјалниот контекст. Тоа воопшто не е лесна задача, меѓутоа веројатно и наградата е доста голема, може би символична, но мислам дека многу добро отсликана во на последна сцена од филмот, во која што ете така една искрена подадена човечка рака и еден почит и восхит, да кажам, кон интегритетот и таа борба за подобрата страна од нашата природа беше манифестирана од едниот кон овој породникот број 8 што го глуми Хенри Фонда, и тоа негово парадигматично излегување од анонимноста, значи со тој гест останување на неговото име запаметено како еден од оние кои што реков со својот начин на постапување и со својот интегритет навистина направи едно големо поместување во случајот и радикално ја пресврти парадигмата, останува како една од според мене најзначајните и најмокните пораки на овој филм. Се надевам дека ќе ви биде уживање целиот процес на работа, на вашите есеи и на да се разбира и на вам и на вашите ментори, и го посакувам навистина успех и во ова и во сите други ваши филозофски активности. Благодарам.